Вака градоначалникот на општината Киркла Рели во Турција, воодушевен од македонскиот фолклор, го учеше ритмот на преубавата македонска песна Јовано Јованке, која на нозе ја крена целата публика. Ова беше само дел од презентацијата на македонските песни и ора во склоп на фестивалот Какава. Ние се представивме со игри и песни од Овче поле и Пијанец. Имавме вкупно три настапи и учество на дефиле и публиката беше презадоволна од нас. Ова е големо искуство за сите нас. Целокупниот пречек и организација беа на високо ниво. На фестивалот во Киркла Рели учествува и представници од многу други земји. Одличниот настап е резултат на макотрпна работа и труд да се научи што повеќе за суштината на македонскиот фолклор. Во нашата академија учиме пеење, играње и запознавање со инструментите. Исто така одиме и на терени каде што разговараме со постарите за традициите. И сето тоа го снимаме и запишуваме. Освен Euroart, во Турција настапи и групата Орнаменти. Вокално-инструменталниот состав Орнаменти беше исто така поканет на етно фестивалот во Киркла Рели. Таму се представивме со 4 песни, представивме дел од нашата музичка култура, ја афирмиравме истата и осознавме дека треба да ги афирмираме она што е добра волја и она што е заедничко меѓу народите. Таму го веевме нашето знаме и бевме прекрасно пречекани. Овој настап беше дел од официјалната посета од општина Штип на општината Киркла Рели од 17 до 21 мај. Станува збор значи за присуство на фестивалот Какава кој што се одржува 17 до 20 мај. Значи представници на Академијата Euroart и на групата Орнаменти како представници на Штип во музичкиот дел беа присутни на овој фестивал додека општина Штип го посети градоначалникот и општината со цел да се сближиме малку повеќе и да во составиме поинтензивна соработка. Општина Киркла Рели има околу 65.000 жители, а посетата од општина Штип представува возврт на посета на гостувањето на турската општина во Штип и развивање на можноста за понатамошна соработка.